Да се формираат фондови за одобрување наменски кредити со пониски каматни стапки за извозно ориентираните компании предлага Сојузот на стопански комори. Според државната статистика, кај нас само 3500 компании извезуваат, а тоа е 5% од вкупниот број на активни трговски друштва или над 70.000 регистрирани во 2017-та. Најголем дел од фирмите кои извезуваат или околу 3000 се микро и мали компании, а само 110 од извозниците се големи кои имаат над 250 вработени. Иако се малку големи, те извозни компании создаваат најголем дел, односно 80% од вкупниот извоз на државата. Затоа е потребно поагресивно да се стимулира воведување и примена на нови технологии, но и да се наградува ангажирањето на домашните иноватори. Најголем дел од македонските компании, пред се малите и средните предпријатија, немаат можности за инвестирање во иновации и технологии и се кадровски, финансиски и технички ограничени за да остваруваат извоз. Во насока на стимулирање на иновативноста и технолошката конкурентност, постојат низа мерки како даночни ослободувања за модернизација и нови технологии, користење на одредени фондови за набавка на нова опрема, како и стимулирање на партнерства со странските инвеститори. Извозот од Македонија го преземаа странските компании кои отворија фабрики во слободните економски зони. Тие најмногу извезуваат во делот на автомобилската индустрија. Најголемиот извозник од Македонија прави 32% од вкупниот извоз на државата. Квалитетните и оригинални производи, убава амбалажа, стандардизација, добра дистрибуција и спремност да се задоволат специфичните барања на купувачите, како и следења на истражувањата и трендовите во одредена индустрија, тоа е еден од најголемите аспекти за зголемувањето на побарувачката и извозот. Според последните податоци на Државниот завод за статистика, за периодот јануари-ноември 2018-та вкупниот извоз е над 5 милиарди евра и бележи пораст од 16,7% во однос на истиот период од претходната година. Инаку најголем трговски партнер на Македонија и Германија. Значајни партнери се и Бугарија, Србија, Грција, Италија, Романија, како и Шпанија, Турција и Велика Британија.